Стојан Димески е прилепченец, неодамна дипломираше на економскиот факултет во Скопје. Тој е еден од најдобрите студенти, поточно 25-те студенти кои што од Министерството за образование добија награда да патуваат во Барселона благодарение на неговиот надпросечен успех кој го покажа додека студираше. Горан, најпрвин честитки за постигнатиот успех и кажи ми како поминавте во Барселона и што како искуство го донесе ти оттаму како еден млад човек? Значи, најпрвен благодарност за поканата, поздрав до сите гледачи на канал Визија. Навистина сум задоволен од самото патување, се вратив со убави спомени, нормално прекрасни слики и мотив нормално да продолжам и натаму да бидам успешен и да се усовршувам. Ти си од Прилеп, студираше на економскиот факултет, меѓутоа не на Прилепскиот економски факултет во Скопје. Што беше пресудно за да појдеш во Скопје, а не да студираш тука во Прилеп? Може би малку подобриот ранкинг и квалитет на универзитетот во Скопје. Значи, со ова не сакам да кажам дека нашиот факултет не е добар тука во Прилеп, но имаш и одредени професори кои што ми беа, да речам, идоли уште во моите средношколски денови, па ете, може би тоа беше еден од факторите кои што придонесе да го продолжам моето образование во Скопје. Ти овде учеше во гимназијата и во Прилепската гимназија беше првенец на генерација, да не речам, со одличен успех и така натаму. Меѓутоа, сепак одлуката за да го продолжиш твоето образование падна на економските науки. Од каде таа љубов? Уште во средношколските денови имав љубов кон финансиите, кон економијата, исто така читав некои економски магазини и себе си реално и не се гледам во некој друг сектор, освен во нешто поврзано со финанси. Оние кои што аплицира за ова, да ја речам, награда од Министерството за образование, бевте вкупно 132. 25 бевте избрани. Што значи еве овој гест на Министерството за образование и за наредните генерации кои што ќе доаѓаат или која ќе биде твојата порака практично? Ова представува еден вид мотив, не само за мене, значи и понатаму да напредувам и да бидам уште поуспешен, туку и за наредните студенти да бидат добрите студенти, да бидат уште подобри, знаејќи дека нивниот труд еден ден ќе биде валоризиран и ќе добијат еве на ваква награда пред се за нивниот труд. А кажи ми, каде во иднина се гледаш себе си, со оглед на тоа што се работи за успех кој е вонреден, кој не е толку обичен, и дали веќе имаш некакви понуди за работа, може би со оглед на тоа што ти веќе си дипломиран? Моментално аплицирам за магистерски студии во странство, се уште чекам повратен одговор. Најпрво сакам да ги завршам моите магистерски студии, значи уште понатаму да се усовршувам, а потоа ќе видиме. А твојот просек е над 9. Колку беше тешко да се постигне ваков успех, додека ги учиш предметите, колку одземаше од твоето време, колку имаше време, сепак си млад човек, за твоите други активности? Добро, образованието, нормално, ако се сака да се биде добар, образованието бара одредени жртви, но сепак, значи, сметам дека има време да се постигне се ако се сака, ако се има желба. Значи, може да се постигне еден баланс помеѓу друштвен живот, исто така образование. Сметам дека постои, значи, една рамнотежа. Патувањето во Барселона сигурно донесе некои нови искуства. Дали нешто таму имавте конкретно да видите и од соглед на тоа што вие сигурно бевте студенти од различни факултети? Но дали ти нешто во твојата бранша, во твојата струка, со оглед на тоа што ти си финансиски менеджмент, дали нешто научи од таму, еве, што може би ќе го примениш како искуство овде? Народот, значи, во Шпанија, конкретно во Барселона, е малку поразличен од нашиот. Например, тие се научени да трошат, барем така не кажа водичот, тие не се научени да штедат. Ете, таа разлика можам да ја, таа разлика е во очи во споредба со еве народот тука. Инаку, самите, значи, колеги од другите факултети се покажа не само како одлични студенти, туку и како одлично друштво, значи се дружевме и нормално постои можност и за понатамошно мрежување и нормално заедничка соработка со истите. И кажи ми само уште за крај, која е твојата порака, еве и до конкретно до Министерството за образование, со оглед на тоа што ти понатаму имаш намера да се дообразуваш, дали некако државата
може да им помогне на оние кои што еве сакаат на вистина да постигнат нешто во животот, но можеби немаат доволно финансии или се оневозможени на некој друг начин. Каде може да се најде Министерството за образование? Па сметам дека Министерството во моментов значи започна со некои стимулативни програми, конкретно стипендиите за најдобрите универзитети во светот, но сметам дека нешто може да се подобри во практична овозможување повеќе практична работа за самите студенти во текот на студирањето. Значи тоа е проблем кој што постои одамна и сигурно не сум ни прв па ни последен кој што зборува за овој проблем. Сметам дека самото министерство треба да се заложи за обезбедување на поголема практична работа. Самото теоретско знаење, значи самата теорија која што студентите би ја научиле во своето образование, во текот на студирањето да можат и да ја применат и во пракса. Ти благодарам за разговорот и ти посакувам уште многу успех во понатамошниот живот, да го постигнеш сето што си го замислил и се надевам дека еден ден можеби ќе те видиме повторно во Прилеп како стручњак во твојата област. Се надевам јас и ви благодарам уште еднаш за поканата.